Добро вечер. 20 часот дневник 2 на О2 телевизија. Во Општина Охрид се одржа инфоден за програмата Еразмус Плюс. Ке се гради фекална канализација во Велме и Лешани, пречистителна станица во Гркополе. Плажата во Дебарца ке се уредува според проект на струшката фирма Модулор. Нов закон за пензионирање во Македонија. Мажите да се пензионираат на 61, а жените на 59 години. Во финалето за најубав дизајн на знаме, нашата држава во трка со Велика Британија. Пеце Настевски, фотографот од Охрид, го промовираше залезот на нашето охридско синило во глобални рамки. Фотографија или дигитален апарат, одва истражуваше што одбираат охридјани. Во Македонија, во подеме културата на обведување на шампиньони. Со детската представа Свињаро започнува новата театарска сезона во Охрид. Ова се дел од насловите кои што ги обработуваше информативната редакција на О2 телевизија. Во дневников покрај локални избори од спортски и светски теми. Гледајте не. Еразмус Плюс 2014-2020. Во дечката програма на Европската комисија за образование, обука, млади и спорт представена пред охридјани. Канализациона мрежа и систем за прочистување на водата во Дебрца. Градоначалникот ќе објави новите проекти на општината. Македонија и Велика Британија во финалето за најубав дизајн на знаме. Да гласаме. Во Општина Охрид се одржа инфоден на кој Националната агенција за европски образовни програми и мобилност пред представници на образовните институции, невладиниот сектор, представници на Општина Охрид како и заинтересираните граѓани ги представи програмите на Европската комисија за образование, обука, млади и спорт. Тие беа запознани со карактеристиките и информациите за начинот за аплицирање за програмата Еразмус Плюс 2014-2020, која што е водечка во овие области. Според секретарот на Општина Охрид Димитар Спасевски, Општина Охрид силно ја поддржува оваа програма, која што се поклопува со идеите и заложбите на Општината за користење на нови алатки во образовните институции, но и финансирање на проектите од областа не само на образованието, туку и на спортот и младите, како и невладениот сектор. Од страна на Националната агенција за европски образовни програми и мобилност, во Општина Охрид се одржа инфоден на кој беа представени програмите на Европската комисија за образование, обука, млади и спорт. Еразмус Плюс 2014-2020 е водечка програма од оваа област, а со информациите околу самата програма, начините на аплицирање, но и досегашните успешни проекти финансирани преку истата, беа запознаени представниците на образовните институции, невладиниот сектор, представници на Општина Охрид и заинтересирани граѓани. Секретарот на Општина Охрид, Димитар Спасевски, покрај силната поддршка за оваа програма која се поклопува со идеите за ложбите и на општината, вели дека оваа година е забележан голем напредок во однос на минатите, како и во подготовката на проектите, така и на зголемениот износ на средства. Може да најавиме дека веќе еден проект на електромашинскиот училишен центар Свети Наум Охридски од Охрид е грантиран и околу 30 ученици и професори уште оваа пролет ќе имаат можност за посета на друго средно стручно училиште во Турција, што е сериозен сигнал во однос на искористување на овие европски фондови кои што ни стојат на располагање. Секретарот Спасевски додаде дека се ова што е досега презентирано дава силен поттик за успешно работење и искористување на предностите и средствата од оваа програма. Заблагодарувајќи се покрај тоа до Националната агенција за европски образовни програми и мобилност за поддршката и деталното известување на јавноста за досегашната соработка. И директорот на Националната агенција за европски образовни програми и мобилност Дарко Димитров го изрази огромното задоволство од соработката со општините, а посебно со Општина Охрид, и во кратки црти ги објасни предностите на програмата Еразмус Плюс, како и очекувањата и можностите за понатамошно аплицирање за интересните субјекти во што поголем број. Од Охрид ќе можеме да добиеме оваа година повеќе апликации и повеќе од нив да можеме да гарантираме, имајќи во предвид дека и во Националната агенција за програмата Еразмус Плюс од година во година се зголемува европскиот буџет, тоест буџетот кој што го ставаме на располагање на невладините организации, на училиштата, на универзитетите и така натаму. Директорот Димитров се заблагодари на Општината Охрид за поддршката и успешната соработка, со очекување за уште понатамошни успешни проекти, како и поголем број на представници на образовните институции од Охрид, кои ќе се стекнат со повеќе европски искуства преку програмата Еразмус Плюс. Нова канализациона мрежа и систем за прочистување во Општина Дебарца. Фекален канализационен систем ќе добијат жителите на Велме и Лешани и прочистителна станица во Гркополе. Градоначалникот на Дебарца Игор Трајковски се заложува да ја направи Дебарца современа и модерна општина со помош на ИПАРТ програмата и средствата на Светска банка.
Градоначалникот на Општина Дебрца ги објави новите инвестиции и проекти. Правиме се да ги подобриме условите за живот на населението во Дебрца, вели првиот човек на Општината. Прв проект е канализацијата во село Велме. Изградба на систем за фекална канализација во село Велме ќе се состои од главен крак, колектор кој поминува низ средината на селото и кој ќе ги прифаќа останатите секундарни краци. Изградба на фекален канализационен систем во село Велме со околу 9354 метри и 237 реализациони каскадни шахти, прочистителна станица во село Гркополе, која ќе ги приклучува селата Велме и Лешани, и канализациона мрежа во Велме, се проектите кои почнува да ги реализира општината секој момент во зависност од временските услови. Наша цел е да направиме современа и модерна општина, додава Трајковски. Вкупната должина на канализационниот систем ќе изнесува 5343 метри. По должина на трасата се предвидени вкупно 138 ревизиони каскадни шахти. Вредноста на проектот изнесува 12 845 676 денари. Вкупниот број на жители на офатено според проектната документација изнесува 700 жители. Сите проекти ќе бидат финансирани со средства од ИПАРТ програмата и проектот на Светска банка, со што се спроведува преку Министерството за финансии. Состојбата во Дебрца не претрпе поголеми штети од поплавите, а Слатинското езеро е стабилно, со што браната само од себе е затворена и повторно е наполнето езерото. Доколку е потребно, ќе бидат превземени сите соодветни мерки. Ке се започне со изработка на проект на документација за изградба на плажата која што ќе ја добие Општина Дебрца. Градоначалникот Игор Трајковски изјави дека идејното решение е веќе избрано. Како фирма која што ќе ја работи проектната документација, станува збор за фирмата Модулор од Струга. По изработката на потребната документација ќе се започне со изградба на плажата, финансирана од страна на Министерството за транспорт и врски. Избрано идејно решение за современо уредената плажа која ќе ја добие Општина Дебрца. Станува збор за плажата која се наоѓа во атарот на селото Оровник, со што ова село може да прерасне во туристичка населба, изјави градоначалникот Игор Трајковски. Тој објаснува дека веќе е избран изведувач за проектирање. Станува збор за фирмата Модулор од Струга. Проектантот веќе беше кај мене и се разговараше за деталите, вели градоначалникот на Општина Дебрца. Првично се работи на основен проект, значи изведен проект, и тој треба се вклопи во самиот простор. Прво го треба се изработи проектната документација, потоа после тоа со реализација. Фирмата проектант има рок од 6 месеци да ја заврши проектната документација. Откако ќе биде завршена оваа документација со идејното решение, со одлуката на Министерството за транспорт и врски ќе се отпочне со изградба на плажата која се очекува да биде 150 метри должни, потенцира Трајковски. Ова изградба ќе биде финансирана од страна на Министерството за транспорт и врски. Капетанот на Коста Конкордија осуден на 16 години затвор. Капетанот беше прогласен за виновен за убиство без предумисла на 32 лица кои што загинаа во несреќата за потопување на брод. Исто и за тоа дека го напуштил бродот пред да заврши евакуацијата на сите луѓе на бродот. Учесниците во преговорите во Минск пак успеа да се договорат за прекин на огнот во зоната на конфликт во Украина од полноќ по киевско време на 15 февруари и за повлекување на тешкото оружје. Тоа пред новинарите го соопштил рускиот председател Владимир Путин. Италијанскиот суд синоќ ја соопштил дека Франческо Скетино, поранешниот капетан на прекоокеанскиот брод Коста Конкордија, во чиј бродолом пред 3 години загинаа 32 лица, го осудил на 16 годишна затворска казна, пренесуваат агенциите. Поранешниот капетан на бродот бил прогласен за виновен за убиство и потонување на бродот во судот на Тоскана, каде судењето започна во 2013 година. Скетино вчера во завршниот збор пред судот во очекување на пресудата за хаваријата на бродот тврдел дека е жртвено јагне во несреќа во која во јануари 2012 загинаа 32 лица. Целата одговорност од тој инцидент е префрлена на мене без разлика на вистината, изјавил Скетино, при што додал дека е изложен на медиумски линч, а неговата улога била погрешно прикажана. Скетино беше обвинет за повеќе кратно убиство, за предизвикување бродолом, за одложување на евакуацијата и губење надзор и контрола врз операцијата за време на која го напуштил бродот пред да бидат спасени сите 4200 патници и членови на екипажот. Медиумите го нарекоа капетан Кукавица, бидејќи го напуштил бродот пред да биде целосно евакуирана, тој се брани
бранил дека од брегот помагал во евакуацијата. Јавното обвинителство барало затворска казна од 26 години за Скедино, кој признал дека како капетан бил одговорен за бродот, но ја отфрлил одговорноста за загинатите за време на евакуацијата. Тоа е единствениот обвинет за несреќата откако собственикот на бродот платил казна од 1 000 000 евра, а обвинителството ја прифатило спогодбата со петмината одговорни. Доцна синоќа лидерите на Украина, Русија, Германија и Франција усвоија документ на нивните разговори за решавање на кризата во Украина, кој во Минск траја целата ноќ. Се предвидува примирие кое треба да стапи во сила на 15 февруари и повлекување на тешкото оружје. И покрај сите потешкоти во преговарачкиот процес успеавме да се договориме за главните прашања. Потпишавме документ за примена на договорот од Минск. Вториот документ е изјава со која претседателите го поддржуваат процесот, изјавил Владимир Путин, додавајќи дека примирието би требало да стапи на сила на 15 февруари. Во усвоениот документ под наслов пакет мерки за имплементација на договорите од Минск, страните се согласуваат на 15 февруари да стапи во сила прекин на огнот, да се повлече тешкото оружје и да се формира безбедносна зона. Исто така се предвидува Украина да ја преземе целосната контрола на границите со Русија до крајот на оваа година и повлекување на странското оружје и војници. Денешниот договор вклучува и повторување на точките од договорот потпишан во септември 2014 година, што значи дека Украина се обврзува дека Киев ќе ги усвои законите кои се однесуваат на специјалниот статус на регионите Луганск и Донецк. Тензичниот состанок на лидерите на така наречената Нормандиска четворка во Минск траеше 16 часови. Во конкуренција од 64 државни знамења, македонското влезе во финалето заедно со знамето на Обединетото кралство. И според моменталните резултати, нашето знаме води. Изборот го организира канадскиот вестник The Province. Преку својот вебсайт, гласањето почна од крајот на јануари. Победникот ќе се прогласи за денот на знамето на Канада на 15 февруари. Македонија и Велика Британија во финалето за најубав дизајн на знаме. Предходно со регистрирани извонредни 2741 глас, македонското знаме обезбеди голема предност во полуфиналето во однос на канадското, кој имаше 783 гласа. Во полуфиналето помеѓу Обединетото кралство и Германија со 1326 гласа, знамето на Обединетото кралство обезбеди предност над германското знаме со 607 гласа. Инаку собирањето на гласови за избор за најубав дизајн на знамења во светот започна од крајот на јануари со 64 знамења. Учесниците беа избрани преку претходно спроведено истражување од страна на канадското национално домакинство во 2011 година. Победникот ќе биде прогласен на денот на знамето 15 февруари, кога Maple Leaf прославува 50 години. Ќе биде ли тоа Македонија или Велика Британија? Ајде да гласаме, да ја дадеме поддршката за нашата земја до петок. Нов закон за пензионирање во Македонија. Мажите да се пензионираат на 61, а жените на 59 години. Првично за ваквата идеја има согласност и од бизнис заедницата и од синдикатот, а само се чека од официјалните предлог измени во законот, кои што ќе ги понудат социјалните партнери до Министерството за труд. Иницијативата потекнува од бизнисмените, кои што извесен период бараат решение како да го подмладат работниот кадар. Жените да може пред време да се пензионираат на 59, а мажите на 61 година е идејата за измени во Законот за пензиско и инвалидско осигурување. Ваквата идеја потекнува од бизнисмените кои извесен период бараат решение како да го подмладат работниот кадар. Се чекаат официјалните предлог измени во законот, кои ќе ги понудат социјалните партнери до Министерството за труд, а за ваквата идеја согласност има и од бизнис заедницата и од синдикатот. Трошокот за надоместокот што ќе го добиваат 3 години додека да добијат статус на пензионери, треба да падне на товар на работодавците. Вакви законски измени на големо се подготвуваат и се чекаат дефинитивните пресметки од Фондот за пензиско и инвалидско осигурување, за тоа колку би изнесувал надоместокот што би го плаѓале работодавците. Идејата е за тие 3 години да земаат надоместок преку Агенцијата за вработување, кој ќе го плаќа работодавецот и да се водат како технолошки вишок. Организацијата на работодавци веќе испратила барање до ПИОМ да пресмета 30 пробни надоместоци. За работници на оваа возраст и неделава се очекува повратни информации за да се стави на хартија конкретниот предлог до Министерството. Нивната идеја е лицето да добива надоместок во висина на пензијата која би ја добивало ако се пензионира 3 години порано,
а не одреден процент од просекот на платите во последната година, како што се смета на доместокот за технолошки вишок. Од друга страна, синдикалците начелно се согласни со предлогот што допрва треба да се дефинира и инсистираат тоа да биде во согласност од работникот, додека работодавците стравуваат дека е можно работникот да не ги прифати измените поради поголемата плата од надоместокот кој го добивал и да инсистира да остане на работа. Од организацијата информираат дека веќе е формирана работна група во Министерството од сите социјални партнери која работи на усвојување на ваквиот предлог, а деновиве се очекува да бидат повикани од Фондот за пензиско и инвалидско осигурување на Македонија за да се видат пресметките и можните опции. Интерес за ваков модул за пензионирање има и од страна на банкарскиот, енергетскиот сектор и металургијата. Ваквите измени нема да има никакви финансиски импликации врз државата, па ќе се даде можност на работодавците да го подобрат работниот процес и ќе се сгрижат работниците на кои годините и здравствената состојба не им дозволуваат докрај да ги исполнат работните задачи што се бараат од нив. Авионот со кој бугарскиот премиер Бојко Борисов требаше вчера да замине за Брисел, принудно слетал на Софискиот аеродром поради дефект со повлекувањето на едно од авионските тркала. По еден час лебдење над аеродромот било изведено нормално рутинско слетување на Владиниот Фалкон. Се случило најдоброто што можело. Владиниот Фалкон е најдобар во оваа класа авиони, изјави поранешниот шеф на Авиотрейд 28 Пенчо Печев. Принудно слетување на авионот на бугарскиот премиер Бојко Борисов на Софискиот аеродром. Владиниот Фалкон со кој бугарскиот премиер требало да патува за Брисел за да учествува на седница на Европскиот совет. Поради дефект синоќа околу 20 часот и 30 минути според локално време слетал од петти пат принудно. Предходно еден час лебдел над Софискиот аеродром со цел да се потроши поголем дел од горивото за да биде олеснет пред да се приземи. Лица блиски на Борисов кои биле во леталото со него за агенцијата БГНС изјавиле дека авионот имал проблеми со шасијата. Поранешниот шеф на Авиотрат 28 Пенчо Пенчев за медиумите изјавил дека Владиниот Фалкон е најдобар во оваа класа авиони. Се случило најдоброто што можело со оглед на тоа дека имало проблем со повлекувањето на едно од авионските тркала, така да било изведено нормално рутинско слетување, додава Пенчев. Тој додава дека пред 4 месеци бил направен технички преглед на авионот кој бил одржуван од швајцарската лиценцирана фирма. Бугарскиот премиер со друг авион во текот на вечерта ќе отпатува за Брисел. Пеце Настевски, фотографот од Охрид, го промовираше залезот над нашето охридско синило во глобални рамки. Неговата фотографија, камење на плажа, која што го отсликува залезот, погледнат од плажата Горица Втора, е прогласен за најдобар пейсаж за 2014 година на глобалната платформа Пиксото, меѓу половина милион објавени фотографии. Залезот на хоризонтот над Охридското синило е непресушна инспирација за многу уметници. Крајбрежието во областа Горица 2 на нашиот сограѓанин Пеце Настевски му донесе глобално признание за најдобар пейсаж на интернет страницата Пиксото. Настевски објаснува дека гласањето за најдобра фотографија било од отворен тип и секој посетител на Пиксото страната имал можност да гласа. Ремек делото Камења на плажа е избрано за најдобро во рамки на категоријата пейсажи, а вкупно објавени фотографии биле околу половина милион прикачувани во текот на целата година. Фотографија чисто избрав од да испитам што се работи со сајтот. Не очекував никаков фидбек, чисто онака ја ставив фотографијата. И се испостави дека луѓе во што ја посетуваат страницата ја токму ја бендиса мојата слика, ова фотографија од едно 500.000 фотографии поставени во текот на целата година. Мојата беше во 10% од најдобрите. Настевски ексклузивно за О2 телевизија ја откри точната локација каде е направена фотографијата за да ги демантира некои коментари кои се појавиле на социјалните мрежи дека станува збор за измислено и фотошопирано место. Фотографијата е направена на плажата Горица 2 под карпите во април 2014 година. Би сакал да до млади особено да препорачам да се тргнат малце од политика и од турските серии најмногу, да гледат нешто по-креативно, по-прифатливо во светот, што е не само на Балканов, и да пукат појке бомби, ама уметнички или креативни, како и да е. Охридскиот фотограф инспирацијата ја наоѓа во рок музиката, а омилени му се ноќните мотиви и облачното време. Тој уште како дете изразувал голема желба за фотографирање, а пред околу 3 години веќе професионално се занимава со тоа и е многу задоволен што конечно може успешно да го долови сето она што го замислил.
Остануваме на тема фотографија. Колку електронските апарати заслужуваат да им ги довериме нашите најдраги моменти? Дали изумира трендот на печатење фотографии и нашите спомени им ги доверуваме целосно на компјутерите и телефоните? Колкав е животниот век на хард дисковите и на CD-ата? Колкава е можноста нашите внуци да не видат, да може да видат фотографии од времето кога сме биле млади? Колкава е можноста вашите внуци да не можат да видат фотографии од времето кога сте биле млади? Секако дека секојдневниот развој на технологијата ни го олеснува животот, но се чини дека не е злато се што сјае. Имено, последните неколку години, скоро секој од нас е во можност да овековечи моментот секојдневието. Поседуваме електронски алатки со толку многу перформанси, што на моменти можеме и да заборавиме што всушност ние поседуваме. Дали телефон со можност за фотографирање или фотоапарат со можност за телефонирање. Папките во нашите телефони и компјутери се преполни со фотографии од нашите најдраги моменти, а за сметка на тоа фотоалбумите остануваат празни и речиси заборавени во некоја фиока во нашите домови или собираат прашина на полиците во продавниците. Но колку електронските апарати се веродостојни за да им ги довериме нашите најдраги моменти од животот? Колку е потребно за вашите спомени за секогаш да се избришат? Опаднат е трендот на изработка на фотографии поради појавата на мобилни телефони кои се изработува многу добри фотографии и аматерски фотоапарати со висока резолуција. Полека приметиме дека кај луѓе во се враќа таа свест за изработка на фотографии, бидејќи многу искуства имат неубеј кај што ги изгубиле сликите му биле на хард диск, па настанало некакво оштетување или некој му ги избришал. И гледам дека почват луѓе во помалку, не изработуваат многу голема количина на слики, али сака да изработат фотографии. Фотографијата е фотографија само кога ќе се испечати. Тогаш таа ја добива својата вистинска вредност, а никога ќе се чува во компјутер, вели Марија Малезанова Радическа. Таа додава дека трендот на така наречено развивање на фотографии кај аналогните фотоапарати, односно печатење на дигиталните фотографии, започна да опаѓа во последните десетина години. Но од друга страна и програмерите потсетуваат дека хард дисковите не се многу доверливи бидејќи имаат определен рок на траење, а интернет компаниите можат и да пропаднат, повлекувајќи ги со себе вашите најдраги моменти. Препорака за зачувување на фотографии истите да се чуваат на сервер или на интернет. Покрај тоа што фотографиите ги имаме на свој компјутер, истите се чуваат на сервер, а како додатна варијанта се чува уште една копија на дополнителен сервер, нели како бекап варијанта. Постојат повеќе сервиси кои овозможуваат чување на фотографии на интернет, како што се Dropbox и Google Drive, зашто стандардните хард дискови кои ги имаме во компјутерите се подложни на софтверски и хардверски оштетувања. Советува програмерот Александар Јосифовски, кој го споделува своето лошо искуство како изгубил податоци и фотографии чувани неколку години, едноставно зашто неговиот хард диск еден ден престанал да функционира. Хард дисковите како и CD-ата со тек на време избледнуваат, но програмерите исто така потсетуваат дека самата технологија секојдневно се менува. Дури и да имате совршено зачувани податоци на хард диск или на CD, за неколку години може нема да постои соодветен кабел или читач за да имате пристап до податоците на нив. Во Македонија во подем е културата на одгледување на шампиньони. Зоран Тутуревски е производител и одгледува оваа култура веќе 13 години соред. Станува збор за исплатлива инвестиција, чиј што бенефит се гледа дури после петтата година, бидејќи станува збор за долгорочно производство. Моментално пласман имаме само во Македонија, додава Тутуревски. Зоран Тутуревски од Мешејшта 13 години соред произведува и одгледува шампиньони. Тутуревски најголем проблем има со набавката на квалитетни репроматериали, односно компост. Во моментов компостот кој го користи од белгиско потекло, истиот го набавува од Унгарија. Најважно е тоа што карактеристиките кои ги има овој компост даваат околу 25 до 30% од берба, што е успешно во културата на одгледување на печурки. За успешно производство на шампиньони потребни се и соодветни технички простори и добри услови. Очекувањата се на годишно ниво, доколку бидат 30% од тонажата на добиениот производ, значи би било добро. Период обично то оди по турнуси, 2,5 месеци турнусот е, претежно е да има пред празниците и за време на празниците. Производството на шампиньони е исплатлива инвестиција ако се земе во предвид дека станува збор за долг временски период, објаснува Тутуревски. Вложените средства почнуваат да се враќаат за 5 до 10 години. Компостот кој се користи има двојна намена. Дополнително после бербата се користи како вештачко ѓубриво во одгледувањето други култури. Додека единствен проблем е со репроматериалите.
и нормално што треба да бидат производството, значи дезинфекции редовно да се вршат и производството да бидат во најдобар ред со можност на чистотата. Цената по килограм свежи шампиньони изнесува 150 денари, а за конзервирани цената се движи од 180 до 200 денари. Производството засега го пласираме само во Македонија, а за извоз надвор од нашата држава потребни ни се посебни дозволи со посебни сертификати, што засега за нас е неисплатливо, објаснува Тутурески. Со желба за помош на дечињата од поплавените подрачја, Народниот театар од Охрид ја започнува новата сезона со премиера на детска представа. Свињарот во режија на Ѓорги Ридевски ќе се одржи во недела во 12 часот, а најмладите ќе им биде представена темата љубов како најсилно нешто во светот, кое што не треба во никој случај да се потцени. Нова премиера на Народниот театар во Охрид со хуманитарен дух. Со детската представа Свињарот започнува и новата сезона на Народниот театар. Сакам да ви информирам дека новата сезона на театарот започнува со премиера на детската представа Свињарот во режија на Ѓорги Ризески во 12 часот во недела. Ова представа ќе биде посветена и ќе биде хуманитарна за децата во Источна Македонија поплавените. Покрај хуманитарниот, детската представа има и едукативен карактер. Представата говори за љубовта како најсилно нешто во светот, а во неа се соединуваат два света. Светот на бајките, каде што секогаш има среќен крај, и реалниот свет, каде што не секогаш животот оди по правец како што сакаме и замислуваме. Имаме еден принц кој наискрено и себе сторил за да стигне до неговата принцеза и, да тргна, и тој тргнува по патот до соседното царство да ја запроси, нели, раката да ја земе принцезата за негова, но меѓутоа принцезата не бара повеќе материјални работи отколку како што него да се посвети на искрената љубов, и тука доаѓаме до заклучок дека всушност за љубовта да се случи треба, нели, љубовта да биде присутна од двете страни. Ова е представа за искрената љубов, која ако се потцени се случува ваат најлошите работи во животот, додава Ризески. Покрај премиерата од Народниот театар известија дека од 1 март веќе започнува со работа детското младинско студио, а најмладите ќе може да се пријавуваат во текот на февруари и да станат членови на тоа студио. Во февруарското рангирање на светската куќа на фудбалот, македонската фудбалска репрезентација забележа нов пат на FIFA листата, па сега црвено-жолтите со вкупно 320 бода се рангирани како 104-та светска фудбалска сила. Светските медиуми одлучија кои спортисти и екипи ќе се борат за престижните спортски награди Лауреус, кои што се доделуваат секоја година во 6 категории, а во спорто се рангираат на ниво на Оскарот во светот на филмот. Во одва и за НБА лигата, каде што синоќа се одиграа нови 12 надпревари со многу возбудување. Најголемото изненадување го приреди бостонскиот тим, совладувајќи екипата на Атланта Хокс, која што во досегашниот тек од сезонава важи за најуспешен тим на истокот, а играчите на Golden State Warriors со победата над Минесота стигнаа до 42-та победа сезонава и на All-Star викендот заминуваат како тимот број 1 во лигата. Погласањето од страна на светските медиуми, познати се номерираните светски спортски звезди кои ќе се борат за добивање на наградата Лауреус, најдобар светски спортист за 2014 година, која во спортот се рангира на нивото на Оскар во светот на фудбалот. Победниците ќе бидат објавени на церемонијата која ќе се одржи на 15 април во Шангај. Оваа година номинирани за најдобар спортист во 2014 кај мажите се фудбалерот на Реал Мадрид Кристијано Роналдо, кој освои наградата Балон Дор за најдобар фудбалер на планетава за 2014 година. Тенисерот Новак Джокович, кој го освои Вимблдон по втор пат и го симна Рафаел Надал од првата позиција на листата. Луис Хамилтон, кој по втор пат го освои шампионатот во Формула 1 со 11 победи. Францускиот атлетичар Ренаут, кој се надпреварува во дисциплината скок со стап и го собори 21 година стариот рекорд на Сергеј Бубка. Британскиот голф играч Рори Мекелрој, кој е рангиран на првата позиција во голф светот. И мотоциклистот Марк Маркес, кој на 21 година повторпатен, но подруго ја освојува титулата во MotoGP надпреварувањето.
За наградата најдобра спортистка номинирани се тенисерката Серена Вилиамс, која освои 18-тата Grand Slam титула во незината кариера и се изедначи со Крис Еверт и Мартина Навратилова на вечната листа. Тенисерката Лина, која по освојувањето на вториот Grand Slam се врати на втората позиција и се пензионира. Словенечката алпска скијачка Тина Мазе, која освои 2 златни медали на зимските олимписки игри во Сочи. Етиопската атлетичарка Гензебе Дибаба, која собори 2 светски рекорди на 3 различни евенти во рок од 2 недели. Нордиската скијачка Марит Бьорген, која важи за најдаруваната женска надпреварувачка на зимските олимписки игри во Сочи. И атлетичарката Валери Адамс, која во дисциплината фрлање ѓуле веќе 4 години е непоразена. Во конкуренција за најдобар тим ќе се води битка помеѓу швајцарскиот Дејвис Куп тим, фудбалската репрезентација на Германија, НБА тимот Сан Антонио, фудбалскиот клуб Реал Мадрид, европскиот Райдер Куп тим во голф и германскиот тим во Формула 1 Мерцедес. Награди ќе се доделуваат уште во 3 категории, и тоа награда за најдобар спортист со инвалидитет, награда за најдобар камбек и награда за најдобар спортист во екстремните спортови. Престижната награда се доделува од 2000-та година, а досега титулата најдобар на светот никогаш не ја добил некој од екипните спортови. Рекордни 4 пати за најдобар светски спортист е прогласен Рожер Федерер. 3 пати бил Усейн Болт, додека Тајгер Вудс и Майкл Шумахер 2 пати биле лауреати на годината. Лионел Меси е номиниран 4 пати, но никогаш не го добил признанието. Минатата година ова признание го доби Себастијан Фетел. Бостон Селтикс со неверојатен камбек успеа да го поразат најдобриот тим на истокот Атланта Хокс. Во еден момент од последната четвртина, Атланта имаше позитивен резултат од 65-79 и се чинеше дека ова ќе биде уште една лесна победа за тимот број 1 на истокот, но Бостон неочекувано се вратија на надпреварот и направија целосен пресврт. Имено бостонскиот играч Еван Тарнер во трилер на преварот успеа да поентира во последната секунда, со што не им остави време на противничките играчи да реагираат и надпреварот заврши со резултат од 89-88. Најефикасен во тимот на Бостон беше Джеред Салингер со реализирани 17 поени и 15 скока, додека Тарнер постигна 12 поени, 7 скока и 9 асистенции. Најефикасен во тимот на Атланта, а воено и на надпреварот беше Ал Харфорд со постигнати 22 поени, 12 скока и 3 асистенции. Нашиот интернационалец Перо Антич одигра под просечна партија и за 11 минути од настап успеа да постигне само 1 поен од линијата за слободни фрлања и по 2 офанзивни и дефанзивни скока. Кошаркарите на Golden State Warriors со триумфот на гостувањето кај Миннесота со 91-94 стигнаа до 42-от триумф сезонава и на All-Star викендот заминуваат како најдобар тим во лигата. Стефан Кјури беше најефикасен со 25 постигнати поени, 5 скока и 8 асистенции. Клей Томпсон уфали 14 поени и 2 скока, а на спротивната страна Кевин Мартин реализираше 21 поен, 5 скока и 1 асистенција, додека Никола Пековиќ постигна дабл-дабл учинок со реализирани 17 поени, 13 скока и 4 асистенции. На останатите надпревари се постигна следниве резултати: Орландо Нью Йорк 89-83, Детройт Сан Антонио 87-104, Торонто Вашингтон 95-93, Милвоки Сакраменто 111-103, Нью Орлеанс Индиана 93-106, Оклахома Мемфис 105-89, Кливленд Мајами 113-93, Далас Јута Джез 87-82, Портланд Лос Анджелес Лейкерс 102-86 и Лос Анджелес Клиперс Хјустон 110-95. Денеска преовладуваше сончево време со мала домерена облачност. Во наредните денови следува период на стабилно, но суво време. Утринската температура на повеќе места ќе биде под нулата, а од петок температурите ќе бидат во пораст. We'll be right back.
Почитувани, на телевизија О2 го следевте вториот дневник. Од информативните блокови за денеска не пропуштајте ги флешвестите во 23 часот. А од филмската редакција пак за вечерва ви препорачуваат да не ја пропуштате премиерата на играниот филм Прв пат во 21 часот и 30 минути. Останете со програмата на ТВО2. Пријатна вечер.